неколку наврати од 24 до 26 април оваа година, мечка, која се настрвила на медот од пчелите, го нападнала пчеларникот на Златко Ташев, кој се наоѓа во аторот на село Бохула. Според доказите пронајдени на лице место, фотографирани, со сигурност е утврдено дека нападот на пчеларникот е извршен од мечка. Пчелите, инаку и самиот пчеларник, се оградени со два реда на ограда, дрвена и жичена, меѓутоа мечката ги совладала и двете огради. Инаку се работи за пчеларник кој има 69 пчелни семејства, од нив уништени се 13, и тоа во неколку наврати. Еве што за ова вели Златко Ташев. Јас пред 5-6 дена, значи, тоа е некаде на околу 26-ти, сега точно дали на 25-ти вечерта или на 24-ти вечерта, првиот напад е извршен. Ми зема три пчелни семејства, значи, ги крше ги. После тоа отидов, пријавив кај нас во... Покушав да пријавам. Прво не знаеа, затоа што се немало десено до сега таков случај во Кавадарци, и отидов и во Скопје во Министерство за шумарство и ловство. Значи, таму ми беше кажано што треба да и како да направиме. Значи, пчелите ми се заградени и тоа со два реда на ограда, прво со дрвена ограда, а после внатрешниот дел на пчелите заградени со метална ограда, мислам жица. Па имам јас околу 69 пчелни семејства. Уништени се, значи, во повише наврати на секое идење по три, две, три, две, три, значи, тоа иде преку една вечер. Вкупно има уништено 13 до сега, мислам до вчера. Материјалната штета, ако се гледа како пчелни семејства, е едно, а, значи, материјалната штета е повише годишна, не е само за оваа година. Пример, еве, да не испадне дали се фалиме или овака, онака, таму местоположбата е добра и од 30 до 50 кила на мед едно пчелно семејство дава на годишно ниво. По сликите што се, значи, по шепата, се работи, изгледа, за огромна, огромна мечка. Јас имам таму легализирана викендица на самиот пчеларник и таму си имам и струја и вода, се е донесено, значи, на агрегат си е се тоа, меѓутоа, кога има човек таму, не напаѓа. Значи, денеска ако отиде татко ми таму, обично татко ми оде повише, ако отиде денеска, таму не иде. Утре цекиниса, утре вечер, кога ќе отидеме другата сабајлина, три нема. Пријавено е, дојде комисија нека на 2 мај, комисијата дојде, значи и они исликаа се, утврдија што утврдија и сега ми останува едноставно, значи, од сите институции кај што бев, сите ми рекоа, вика, треба да тужиш државата. Требало да поднесам приватна тужба до држава, затоа што мечката спаѓала во трајно заштитен дивеч, значи не е како што е волкот и лисиците и другите, нели, дивеч, другиот дивеч, кај што е делумно заштитен во одреден период од годината. Мечката е трајно заштитено дивеч и само државата може да преземе чекор. Значи, ја прво не сум ловџија, не знам и не можам, не смеам, не ја, никој не смее да се осуде на таков чин. Покажувањите, значи, околу пред 20 години имало мечка на нашиот атар во село Бохула, Радња, таму Чемарско, значи, на тој дел. Во последните десетина години пчелниот семејства мене ми се на иста локација, значи не ги мењам, таму ми е викендицата која ми е направена, пчелните семејства се таму, до сега не е имало никаква штета. Значи, друг дивеч во, како што нека и комисијата го утврди тоа, и во селото, значи, нема ниту крави, ниту говеда, ниту крупна стока, нема никаква во селото, а и куќата е оддалечена околу 8 километра од селото. Најверојатно истата мечка има направено штета и во Радња, неколку пчелни семејства, по укажување на луѓето што поминаа низ селото и кажаа дека и во Радња имало нападнато и дали во Бошова или не знам каде на друго место имало нападнато. Е, сега дали луѓето ќе пријават, не знам. Јас, кај мене штета е голема. Мене ми е викендичка и одиме не само за пчелни семејства, значи си одам и на викенд со фамилијата. Значи, мене сега со овој настан ми е и ризик да одам и затоа сакав да да се забележи, да се знае и да ги известам сите институции. Пчелните семејства се во многу добра состојба, значи немам угинато ни едно пчелно семејство од зимото, значи, така да очекував добар принос. Меѓутоа, сега, еве, одам со ова состојба на стената, значи, не дават да влезеш фактички, и пчелите се вознемирени, не дават да влезеш и дење, не па ноќе таму. Пред да отидеме со комисијата на лице место, беа малку скептични околу тоа дали се работи за нападот извршен на пчелите, дали се работи од мечка или не. Меѓутоа, со увидот на лице место и со сликите кои што се сликани и од моја страна и од самите инспектори, е утврдено, значи, има слики од шепа на самиот пчеларник, има на самата бодликава жица, значи, што е поставено од претходно, коса од пчела, значи, како се дотнела таму, како од мечката. И, значи, нема, нема двојба дека се работи за нема никаква дилема дека не е мечка. Значи, тоа е бар, јас сум 100% сигурен и по указот и на записничарите што беме таму, значи, ни не ја видоме, не може да потврдам дека ја видоме мечката, ама по самото, значи, по самиот начин, по самиот траги што ги имам и како слики, како доказен материјал, и по косата од влакната на самата жица, значи, тоа друго животно не може да направи. Искорнати се колја, значи, колата 60 сантима закопан во земјата, мрежа ставена, метална мрежа, ставена е бодликава жица, значи, се е сокинато, се е расфрлано и тоа е на повише места, не на едно место, значи, она секое влевање влева на различно место. Иако тоа што е скинато од претходниот пат, си стое така скинато, заради комисијата не смееме да го санираме, за да може кога ќе дојде комисијата да го виде дека е оштетено. Дилема нема околу тоа дали е мечка или не, само да се најде начин како да прекине таа работа и ако има, нели, можност и начин државата, па, пошто мечката е трајно заштитено животно, ќе барам да ми се надокнади и штетата.